Општина Делчево и фирмите задолжени за зимско одржување на локалните улици и патишта и јавните површини во општината се подготвени за првите снежни врнежи, велат од општината. Зимското одржување на општинските улици и патишта во општина Делчево ќе го врши фирмата СД Транс Ѕвегор, избрана по спроведената јавна набавка и потпишаниот договор со економскиот оператор како најповолен понудувач. За зимско одржување на локалните улици и патишта, општина Делчево има издвоено 354.000 денари. Изјавија од општината. Согласно со планот и предвидената приоритетна листа на зимско одржување на патишта и улици, опфатени се патишта со асфалтен коловоз од 88,5 километри, патишта со коловоз макадам од 42 километри и улици со асфалтен коловоз во должина од 39,8 километри. Чистењето на снегот од коловозите на патиштата и улиците отпочнува пред дебелината на снегот да достигне 10 сантиметри, за сообраќајниците од прв и втор приоритет и 15 сантиметри. Одржувањето и чистењето на тротоарите и јавните површини во градот е обврска на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, од каде информираат дека претпријатието е подготвено, а по потреба сукцесивно ќе се набавуваат дополнителните количини на ризла и сол.